Не очекува турнирот, значи, во Струмица, сите заедно со нетрпение го очекуваме. Искрено, јас сум позитивно настроен према овој турнир, меѓутоа не смееме многу да летиме и да се залетуваме дека сме фаворити и да се залетуваме да кажуваме дека сигурно ќе ги победиме двете утакмици. Мое мислење е дека треба да ја припремиме, значи, сите овие две утакмици да ги припремиме во мир и било што да се случи во петок, не смееме ниту премногу да се радуваме, ниту премногу да тагуваме, бидејќи недела е нов ден. Мислам дека оваа Европска лига ќе има многу изненадувачки резултати. Мислам дека нема да се некоја екипа скроз да одскокнува. По моите сознанија, Естонија подмладува репрезентацијата. Чешка ќе има само пет-шест луѓе од последното Европско првенство во Скопје 2023. Така да сигурно дека влегуваме со наши амбиции, влегуваме со наши цели. Меѓутоа, најбитно за мене ќе биде ние да одиграме исто како што одигравме на првата утакмица против Романија, да немаме стрес, да бидеме фаворити, да си сами себе ставаме стрес дека треба да победиме, треба да правиме чуда, него нова генерација, нов почеток, полека одиме утакмица по утакмица, знаевме дека и минатите генерации доста губеа, па стигнаа до она кај што сме, така да само полека, срце на терен, мирна глава, ведар дух и се надевам дека ќе успееме да ги победиме.